Наука утро. Наука. Сега правилно баш бачина. Имате. Ами ние бачиноко ба момалца да вчерте момалца се завлекте ба се се. Момалца се сами клас. Не сами. Ја му мисел кога зуда, кога ќе кажа. Чесмо. И. Сега го. Компјутерија. И ама тој, ама нека кати сам. Шанти, ти ви хард ти кос гале шае. Пуни стери. Дали чанта, дали.